Источниот регион неколку години по ред е на врвот на листата на Фондот за здравство според искористени боледувања на товар на државата. Овде на секои 1000 работници, дури 36 биле на боледување, наспроти државниот просек кој изнесува 28. Според анализите на фондот, повеќе од 21 ден лани болни биле 1462 работници од истокот. Кај 73 причина за боледување биле повредите на работното место, а 333 отсуствувале од работа поради нега на член на семејството, најчесто на децата. Ако на ова се додадат и оние работници кои се на пократко боледување што ги плаќаат фирмите, излегува дека на истокот секој трет работник барем еднаш во годината бил отсутен од работа поради болест. Од друга страна, иако до скоро важеше мислењето дека добар дел од работниците симулираат болест, граѓаните мислат дека бројот на работници со сериозни здравствени проблеми сепак е многу поголем. Но поради кратењето на платите, многумина од нив и болни одат на работа. Болување не смеат да земат, ќе испаднат од работа. Може таму да умрат на работно место. Видете, јас сум долгогодишен благајник бил, имам ги сите варијанти у предвид. Знам дека и имаше случаеви, да речем, у тоа наше време, занаетчиите едвај чекаа лето да дојде, да земе 10 дена одмор, 10, 15 дена болување и дома си работе. Дали нива земјоделие или механичка работа, или радиомеханичка, или тишлерска работа, имаше ги тие. Има ги сите девијации. Од сите компоненти, сите девијации. Разбирате? И газдите прават девијации. Нереално дадено болување, нереално спроведено болувањето, сите форми може да ги земете у предвид, затоа што јас искуство имав. Кои се најчести болести поради кои се оди на боледување? Овој период, зимскиот и пролетниот период, најчести причини за отсуство, значи користење на боледување, се горно-респираторни и долно-респираторните заболувања, значи да се појаснам за пошироката публика. Значи, оно, настинка, грипови, болно грло, и оние што веќе имаат постоечка болест, влошувањето на болеста што ја имаат. Значи, покачен крвен притисок, срцевите болни, белодробните заболувања. А во летниот период и пролета се почести, значи, гастричните тегоби, значи проливите, меѓу народот познати, и летниот, високите температури, изнемоштеноста, дехидратацијата, несоодветната гардероба или присуство на високи температури. Од друга страна, истокот е регион со најмалку породилни отсуства во државата. Овде на 1000 вработени жени на породилно биле само 35, додека државниот просек е 42 породилни отсуства на секои 1000 работнички.